лажеа дека баш токму овде, во оваа фабрика, ќе влезе странската инвестиција на компанијата STS Textile. Овде требаше да работат над 150 граѓани од Ремирхистан. Се најавуваше и забрзан економски раст на овој крај. Граѓаните на Демирхисар беа излажани дека е во тек реализација на договореното. Како што може да видите, инвеститор нема. Фабриката застава е празна, а и ветените стотици и илјадници работни места ги нема. Лажеш, Никола. За да биде твојата лага уште поголема, истата ова странска инвестиција, сега ја ветуваш на граѓаните на Велес. Тажна е вистината дека илјадници граѓани на Македонија се изиграни токму од Никола Груевски за нови вработувања. Исто како и во Демирхисар се лажеше и во Ранковце, и во Крива Паланка. Таму досега требаше да бидат вработени над 6000 луѓе во фабриката Вејбо. Се излажа и за Свети Николе. Зарем треба да се подсетуваме на Субрата Рој и на неговите 20000 крави,